Почитувани пратеници во Македонското собрание и останати представници на политичкиот и јавниот живот. Ценет професор доктор Љупчо Коцаре, годинешен добитник на Свети Климентовата награда, Свети Климент Охридски патрон на градот Охрид. Добитници на повелбите и останати почитувачи на делото на Свети Климент Охридски. Охрид, Македонија и Македонската православна црква вечерва и утре го празнуваат и чествуваат името и делото на заштитникот свој, Свети Климент Охридски, светител, просветител, етичар и прв македонски епископ. Огромна е честа, но уште поголема е одговорноста да се најдат соодветни изрази кои ќе бидат на нивото што го заслужил нашиот духовен татко, Свети Климент Охридски. По многу минати столетија не избледнува сликата за Климент во нашата меморија. Тој представува еден од најмаркантните ученици на браќата Кирил и Методи, чија просветителска мисија ги изведе македонците и останатите словенски народи на културно-цивилизацијската сцена на Европа. Цели два века пред Болонскиот, Климент го основал првиот словенски универзитет во нашиот Охрид, кој останува жариште на словенската култура и писменост. Давајќи ни ја светлината на писменоста, го зацврсти нашиот идентитет и алките на нашиот духовен континуитет. Со тоа Климент одамна покажал дека сме уникатни, свои и непоколебливи како народ и дека тоа никој не може и не смее да го оспори. Зошто умот кој еднаш ќе биде просветлен, повеќе никогаш не може да биде мрачен. За еден народ да биде народ и да може да постои во вистинска смисла на зборот, мора да се знае кој е и што е, а ќе знае само доколку е писмен. Из нашата историја имаме настани кои сведочат за маките и столбовите на нашиот народ, кој како пире никнува од секаде и не се уништува зашто има длабоки духовни и културни корени посадени од давнина. Зашто дебелото дрво се развило од млада фиданка. Деветоспратна зграда почнала од редење на цигли. Патувањето од 1000 километри почнува од првиот чекор. Почитувани присутни, Свети Климент Охридски е меѓу ретките личности од цивилизацијско и милениумско значење. Климент му припаѓа еднакво на сите словенски народи и пошироко, на целата европска цивилизација, но пред се е наш. Зошто корените му се македонски, зошто од Охрид направил јадро на писменоста и културата. Затоа долго што го имаме кон неговото дело е и долг кон нашето минато и историја. И денес, по толку од минато време, се уште крепиме од духовната и интелектуалната храна која ни оставил нашиот учител. За Свети Климент многу одамна рекле, му омилел законот на Господа и во законот негов ден и ноќ се поучува. Тој е како дрво посадено крај извор со вода, кое својот плод го дава на време и чиј лист не венее и во се што прави напредува. Ценети пријатели, имајќи го предвид сето ова, гледаме за каква личност станува збор, личност која е образ на светлината, која е како светилник запален и нас, словенските народи, не осветлува. Како да се изразиме за него, а да не погрешиме? Тоа да биде достојно и со голем пиетет. Зошто за него, плејада личности зборувале и пишувале, за него се е речено и се е напишано. А сепак, сите се разликуваат по својата форма и стил. Неговата возвишена личност за секогаш останува творечка инспирација на поетите, музичарите, сликарите и копаничарите. Тој е отворена тема и мотив. Секогаш длабоко инспиративен и благороден за творечка креација, затоа што пред неговата светлина се покажува нашето неуништливо постоење. Почитувани, Климент ни поставил задача на сите нас да се надминуваме еден со друг со добрина, да бегаме од злото, зашто оно што зло прави е грд, а добриот е личен и уште од денес да се помачиме за добри дел. Ајде сите сложно да создаваме проекти за доброто на Охрид и Охриѓани. Секоја добра идеја, позитивна мисла, убав збор се добредојдени и прифатливи, зашто Охрид е заеднички дом и подеднакво ни припаѓа на сите нас. Заедно да го доградуваме и разубавуваме, зашто само така имаме заеднички напредок и просперитет. Зашто верувате? Секогаш треба да бегаме од работи кои го уништуваат човечкиот род, а тоа се политика без принципи, напредок без сочувство, богатство без работа,
учење без тишина, религија без бесстрашност и обожување без свесност. Ви благодарам.